Здраво до сите. Во наредниве десетина минути ќе се обидам да ја доближам што повеќе до вас онлайн обложувалницата Унибет, која што е една од најпопуларните во светот, за жал не толку популарна во Македонија, иако немам објаснување зашто е тоа така. Јас сум Јовица, дел од тимот на кладење.мк, единствениот, би рекол, во Македонија специјализиран портал за обложување, за кладење и слично. И како што кажав, следува презентација на Унибет. Може да видите на вашиот екран, ова е почетната страница на Унибет, која што е доста едноставна, значи, за следење, све е прикажано на почетната страна и би рекол дека може да се снајде секој почетник во буквална смисла на зборот. Ајде да почнеме малце со една мала историја за Унибет, зашто ова е најпопуларна страна, значи, во онлайн обложувачката индустрија. Имено историјата за основањето на Унибет започна во 1997 година, кога тогаш беше основањето со една мала едноставна амбиција, односно основачот сакаше да ја сподели својата спортска прогноза и да им помогне на другите обложувачи за да заработат. Сега, 20 години подоцна, ова е една од најпознатите, највлијателните онлайн обложувалници на светско ниво и воедно според годината на основањето е една од најстарите во моментов. Имаат лесна платформа, како што кажав, за обложување, за депонирање на средства, за подигање на средства и слично. Ова е почетната страна, одиме прво да видиме, надоле ги имате сите, значи, објаснувања, кои ќе скролате, Terms and Conditions и така натаму, значи може да најдете све што ве интересира во овој дел. Одиме да видиме како е, колку е едноставно да се обложите на Унибет. Од кога ќе го направите вашиот акаунт во само неколку чекори, два-три чекори, оние ги пишуваат обичните информации, име, презиме и слично. Веќе имате акаунт, одите на спорт и имате безброј спортови на кои што можете да се обложувате, дали во живо или слично. Да видиме што во моментов ни нуди Унибет. Ајде да видиме live betting. Во моментов искрено нема кој знае колку натпревари, меѓутоа ајде, едноставно за да се објасни, може да играме на кој било натпревар. Одиме на натпревар од Алжир. Кликнуваме на натпреварот и веќе има, го гледаме, значи, во моментов кој е во напад и слично, може да погледнете последна топка, сите оние статистички податоци за натпревар, чим ги има статистиките за натпревар од Алжир, што останува за оние поатрактивни фудбалски лиги, на кои што сите сме навикнати да ги следиме. Како одите под статистиката, следуваат и сите оние игри на кои што може да се обложите. Во случајов, домаќинот е фаворит, 1,24 е коефициентот. Меѓутоа се игра 27-та минута, веќе натпреварот е 0-0. Ајде ќе уплатиме еден тикет на победа на домаќинот, 1,24. Ќе одиграме, значи, со мал облог, во случајов 2 евра, за да фатиме отприлика 2,5 евра. Едноставно е. Кликате на вашата игра која што сте избрале да се обложите, пишувате уплата од 2 евра и place bet. Тикетот е веќе уплатен. Поедноставно, здравје. Како што кажав веќе во неколку наврати во некои од видеата, онлайн обложувањето е популарно заради тоа што може да се обложувате од дома, не треба да трчате, еве го, сега излезе тикетот дека е завршен, 1,24, ќе фатиме 2,48 евра. Може да се обложувате од вашиот дом, може да се обложувате лајв, а лајв секогаш е многу полесно да се обложувате, односно имате пред себе статистички податоци и слично. Меѓутоа да видиме што Унибет може ни нуди друго. Имаме казино, опција казино во горното, односно во главното мени. И овдека може да ги играте сите оние игри кои што може да ги играте во обичните казина на кои што сме навикнати, што ги има низ градот, низ државава. Имате различни игри. Да не ги набројувам, има безброј игри. Може да играте карти, може да играте, значи, еве ди, има некои игри си кои што сме биле популарни уште, не знам, кога сме биле деца. Имате и лајв казино во другото мени. Ова е една доста популарна опција, особено на Унибет, затоа што може да играте блекџек, рулет, може да играте Texas Hold'em покер, обичен покер, разни видови на покер, лајв, односно во живо, со некои од овие дами или момци, кои што ќе ви се прикажат на екранот, нели? Одиме понатаму, имате Games, опција Games. Ево, дека веќе може да играте за задоволство, меѓутоа и покрај играњето да заработувате доста пари. Значи, имате безброј игри. Не знам колку се на број, меѓутоа се многу. И преку игра да заработите нормално пари. Има и опција Бинго. Ова е опција каде што може да си ја пробате среќата на едноставен начин, да уплатите бинго, да купите талон. Имате, еве ди, џекпотот во моментов 82.959 евра, што е една фантастична сума. И едноставно да си ја пробате среќата онлајн да одиграте бинго, а не да одите да купувате, нели, грепки или нешто слично. Потоа има и покер, посебна опција, освен во лајв казиното, значи има посебна опција да играте покер, нешто налик на оние покер што сме навикнати да ги играме на оние социјални мрежи, Facebook и слично, и да играте со вистински, односно со реални пари. Повторно, виртуелното играње да го претворите во вистински пари. Отприлика тоа е тоа, значи, многу едноставна страна, каде што може да секој почетник, повторно ќе кажам, да се снајде на најдобар можен начин. Ова е еден доста социјално одговорен оператор кој што има освоено безброј награди, реков, најстара онлајн облажувалница Унибет, има преку 20-тина награди за најдобар оператор, за најдобро социјален оператор, има секогаш нови иновации, правила и слично, меѓутоа и многу често има бонуси. Бонусите можете да ги најдете најдобро на www.kladenje.mk или на фан пејџот на Facebook на kladenje.mk и секогаш да бидете благовремено известени за сите бонуси кои што ги нуди оваа облажувалница, меѓутоа бонусите може да ги понудат и другите онлайн облажувалници и секогаш благовремено да бидете известени за нив. Исто така, во неколку наврати Унибет е прогласен за најдобар облажувачки оператор и затоа мислам дека е вредно да се направи акаунт на Унибет и да се види најдобро што Унибет може да понуди. Тоа беше отприлика оваа мала презентација за како да се облажувате на Унибет. Меѓутоа, повторно ќе кажам, најдобро е да си кликнете unibet.com и да ги прочитате сите услови за користење на ова онлайн казино на самата страна или на kladenje.mk. Тука некаде јас се одјавувам и се гледаме повторно со некое наредно видео, каде што ќе презентираме друга онлайн облажувалница. Поздрав!